Добро, почитувани новинари, почитувана македонска јавност, денес би сакал да известам дека ВМРО-ДПМН во следните денови во собрание ќе го предложи овој текст на предлог резолуција која што ги дефинира македонските државни позиции за евроинтеграција, но исто така и позиции по однос на било какви негирања на македонскиот јазичен, културен или национален идентитет, бидејќи тоа е спротивно на европските вредности. Сметаме дека собранието како законодавен дом е вистинското место каде што наместо поларизација политичките сили треба да се обединат и да донесат заедничка резолуција. Резолуции по националните прашања се носат и во Бугарија, и во Германија, и во Словенија, и во Романија, и во Италија. Тогаш зошто Македонија би била исклучок и зошто власта не би била спремна во собранието да отвориме расправа и да изградиме широк консензус за предлог резолуцијата за македонските црвени линии, која што доколку се усвои од собранието на Македонија, нема да биде од помош само за македонската дипломатија и општество, туку ќе им помогне и на нашите пријатели во рамките на Европската Унија. Бидејќи ова предлог резолуција се заснова на повелбата на Обединетите нации и на Конвенцијата за човекови права на Советот на Европа од Страсбург. Затоа сметаме дека владачката коалиција, опозиционите партии и секој пратеник поединец би било добро да ја разгледа ова предлог резолуција и ние во следниот период ќе направиме напори за ова предлог резолуција во собранието да разговараме со пратениците од Алијанса, Алтернатива, од ЛДП, од ДОМ, од Демократски сојуз, од Левица и од други партии кои што ценат дека една заедничка политичка предлог резолуција ќе ги зајакне македонските дипломатски позиции, а исто така ќе упрати една праведна и јасна порака и до Бугарија и до нашите пријатели во Европската Унија. ВМРО-ДПМН смета дека ваквиот пристап би бил сериозен и одговорен и носењето на една заедничка политичка резолуција за македонските национални позиции за евроинтеграциите врз основа на македонскиот идентитет како европска вредност е корисна работа и граѓаните тоа би го поздравиле. Тоа е денешната пресконференција. Доколку имате било какви прашања, повелете. Доколку нема прашање од присутните, ќе ми дозволите само да одговорам на едно прашање кое што ни беше поставено од Телма Телевизија. Прашањето беше, се однесуваше на тоа дали ВМРО-ДПМН ќе направи коалиција со опозиционите партии на албанците и каков е коментарот за соработката и можната коалиција на СДСМ и ДУИ во однос на локалните избори. Одговорот е следен. По однос на локалните избори, ВМРО-ДПМН е спремна за предизборна коалиција со опозиционите партии на албанците и постојат две алтернативи. Да имаме целосна коалиција за сите општини уште пред првиот круг или да имаме комбинирана коалиција, а тоа значи во некој општини да настапиме заеднички уште пред првиот круг, а во некој општини да се договориме за взаемна поддршка помеѓу првиот и вториот круг. Во принцип, коалицирањето на ВМРО-ДПМН со опозиционите партии на албанците во Македонија ќе биде врз основа на понудените кандидати за градоначалници и програмата, а нема да биде врз основа на тендер коалицијата и сделките кои што СДСМ и ДУИ ги имаат како сврзно ткиво, и тоа ќе биде клучната разлика во нашиот квалитет. Благодарам многу за вниманието и ви пожелувам пријатен ден.